Poštovani gledači, dobro i dojdovte во најновото издание на наша сцена. И во оваа наша сцена, секако ќе ви ги предочиме најновите настани кои што се случуваат на македонската музичка сцена. Накратко, ги имаме групата Тандеми, младиот Методија Столевски и дел од рубриката Наш Белек. Гледајте не! Скопскиот музички бенд Тандеми изминатиот викенд снима нов видеозапис за нивната најнова песна насловена Гурбет. Видеозаписот се снимаше во живописниот предел на манастирскиот комплекс Свети Никита на Скопска Црнагора. Тие се презадоволни од тоа како помина снимањето на видеозаписот. Записот е во соработка со им продукција, а очекуваат од овој видеозапис и подалечна турнеја. Инаку да напоменеме, Тандеми постанаа вистински глумци во овој видеозапис. Повеќе од разговорот со нив. Почитувани гледачи, се наоѓаме на лице место на снимањето на најновиот видеозапис на групата Тандеми за нивната најнова песна, насловена како Гурбет. Тука заедно со нас е Горан од групата Тандеми. Горан, еве на ваш терен се наоѓаме, значи ќе откриеш повеќе ти каде? Да. Пред се да ги поздравам сите гледачи на телевизија. Значи ова е Скопска Црна Гора, манастир Свети Никита. Значи на таа локација сме снимени. Снимаме на таа локација. Не се погоди временцето, не е баш ладно. И песната нели Гурбет како што кажа, аранжман на Слаше Младеновски, текст на Драган Гаге, да го поздравам и него. Значи ова е нешто од нас, најново и најспецифично до сега направено, бидејќи можам да кажам дека не е обичен видеозапис. Ова се работи веќе за приказка, значи премногу труд е вложено. Мислам бевте сведоци на тоа. Значи имавме разни улоги, гледачите ќе видат, а не откриваме сега све. Се помачивме малце, али мислам дека ќе се исплати многу. Така, кажавме специфичен видеозапис, нешто што досега еве не е видено, со самото тоа што впрочем членовите од групата се и глумци на некој начин, па дури и посетителите на ова манастирско место ве исповестуваат дека сте актери од приказните. Така, така, значи јас бидејќи сценариото скоро, нели јас целото да кажам го осмислив, да го осмислив. Значи размислав доста долго, може би 2 месеци, како што да биде. И ми дојде до идеја, бидејќи нашиот кој е Љупчо, така ми залече како поп, до сега немало такво нешто, значи него го сте, нели го како поп глуми, Кире и другиот Кире, како музичари, јас сум како селанец, сиромав, значи слувам кај попот, и колегата Дејан, и он исто тука, значи јас сум заљубен во попот, кирка, бидејќи сум многу сиромав, нели, пошто не ја дават, и треба да заменам на Гурбет, пошто нели самиот наслов на песната е Гурбет. И така, идам на Гурбет, после години се враќам како чорбаџија, со пари, па бараме благослов од попот, па не ја дава, и така. Значи со пари се е можно така? Па така, и порно било така, и сега, знаете како, порно како било, ако си сиромав, не можела да земеш некоја богата, нели. И затоа мислам, доста интересна приказка е и стварно како македонски приказки можам да кажам како цел филм, не знам, значи гледачите пак они ќе се тие што ќе оценат како што е, али од досегашна публика што доаѓа тука бидејќи Свети Манастир нели Никита доста посетување, значи луѓето се збуниа, извинете, снимате филм, снимате македонски приказки, и само да кажам дека ова е спот на Тандеми бенд. Да. Приказни, сепак како анекдота. Да. Ајде да ги напоменеме девојчињата кои што се јавуваат. Да, тие девојчиња се од игровно друштво, мислам дека се од Кут Скопје. Така? Значи благодарност до Сања. Требаше да бидат повеќе, али самата ситуација наложи така, бидејќи кога има повеќе улоги и така. Значи благодарност до нив. До домакинот, па да се благодариме на Скопкоце што ни дозволи да снимаме овдека. Благодарност до вас, што дојдовте и вие да не што не почестите со вашето присуство. И тоа, не знам што друго кажам веќе. Про мене ми се наметнува самото прашање, со оглед на тоа што е печалбарска песна, да кажеме Гурбет, дали ова ќе значи на некој начин одскочна даска за вие да излезете надвор на турнеја, еве конкретно за Австралија, нешто што сите пејачи го сонуваат? Па, не знам, јас пред нека се прифати песна како што треба. Нели сите прават некои наменски песни, ова наша
прва наменска песна е за гурбето, се сме немале, се имале нели различен стил. Единствено што ме Илино моме, другото се помодерен стил била. И мислам дека ќе требаше да се закитиме со еден ваков видеозапис и ваква песна. Па здравје со Господ напред. Ако одиме ќе ви кажеме. Секако ние сме тука за тоа. Неодамна имавте и проект заедно во сработка со Импродукција со препеани песни. Како поминува тој проект? Кои се реакциите првични? Па одлично поминува тоа, бидејќи јас ние долго време бевме противници на тие преснимани песни. Зошто? Па што знам јас, неќе не сватат никој погрешно. Значи, ова многу сака да го кажам во јавноста. Бидејќи песните се на тие што ги изведуваат. Значи, нивна лична карта се. А ние треба се трудиме да правиме наша лична карта да не запамтат по наши песни, нели? Али бидејќи сите така работат и секоја, нели, кој не вика за свирки, па што имате снимено, па дај да видиме. И ради тој проблем ние снимавме, нели, познати, нешто имаме евергрини, нешто македонско, не дека не е тоа снимено, дека не е препеано, сите песни се препеа во наредниве 2-3 години, све е веќе снимано, нема што да се снима, веќе само во различна изведба на пејач, кој како ќе ја донесе нели, на свој начин. Јас пак не сум за тие работи, ќе напоменам, али бидејќи така налага се самата ситуација, мора да правиме кавери. Јас поеќе сум, некои кавери се снимат, што би требало да останат. Значи од пејачи, што не пеат поеќе, што се покојни, нели? Да останат тие, да. Али вака, на некој друг да му си имаш песна, да му пееш, мислам, не ми е мене окей. Пак ја напоминам, неќе да ме сватат погрешно, али мислам дека треба да снимаме наши песни и да си направиш свој пат и своја лична карта да бидеш предвозлатнив, затоа што времето си проаѓа, утре за утре, нема да те памтат која песна си ја препел, туку ќе те памтат по која е ваша песна. Така. Ние ќе те прекинеме, извини, ние, значи, постоиме како бенд 18 години, позади нас, дали, имаме скоро, за второ се треба да издаеме, толку ми се песните, сепак имавме бирано песни, значи, и забавни, и народни, имало нешто и блак, турбо фолк, што го викаат тука, она блак, до се убо поминале, оке, ние сме задоволни, понатаму ќе идеме со Господ напред, ќе идеме како ќе се покаже сеја песна. Да, е, у февруари 18 години. Горан, имам едно лично прашање до тебе. Еден известен период се обиде да бидеш и во водителските води, но повторно се врати во музицирањето, во пеачките. Каде повеќе? Па не знам, за тоа што така бидна, најголем виновник е Ване. Да, бидејќи ние, нели, свиревме во Охрид доста години, и ми се јави, вика, слушај, вика, ми треба водител, доктор Рихи, мислам, нека така нешто беше. И јас, ајке се нафатив, нели, па после дојде Redline. Имавме проект од 3 емисии, сега не знам како се снајдов тогаш, не знам гледачи го знаат, убаво беше, али пошто да бидеш водител, да бидеш и музичар, значи да тераш една емисија, треба да имаш премногу спонзори. Сепак јас патов од Скопје, значи тука ти е гардероба, трошење, гориво, мориво, значи тоа треба некој секој да го покрие. И затоа 3 емисии беа снимени, се прекина. Иначе убаво е. Значи и од таа страна убаво е вашата, али сепак музика се ја сакам повеќе. Слувате луѓето сепак поинакво е чувство. Па нема, јас музиката многу се ја сакам, таа ми исполнува најмногу од сите. Сосема за крај, каде Тандеми настапуваат, предпоставувам пред скопската публика, каде може да ја видат? Да, Тандеми моментално се стационирани во Скопје, бидејќи не дозволуваат многу работи, бидејќи јас работам. Нели, некој дел од колегите они работат. Не можеме, ние свириме во македонска куќа на дрво Декор, кога сме слободни, и некои други локали. Иначе повеќе сме со семејни веселби, значи. Кај нас познати како свадби. Значи сега тоа е, не ни дозволува времето да отидеме некаде надвор. Можеме само еден ден да се вратиме тоа. Благодарам многу, Горан, и ви посакувам многу успех како за овој видеозапис, така и за понатака. Благодарам, значи уште ќе заборев уште нешто. Значи после овој видеозапис мора да најавам уште една песна имаме, така е, помодрен стил, ама тогаш ќе дојде времето, тогаш ќе кажеме. Размислувајте локација и смислувај сценарио. Готово, смислено е веќе. Работиме брзо. Благодари. Чао. We'll be right back.
Без тебе на гурбе я сли заминав, в гради тешка рана моме от корна. Изгорев од нера да те прегрнам, изгорев од нера да те прегрнам. Ба македонска, јас ке направам сватовина оро да се наредат, македонско оро да заиграт. Пари, златни дукати, кога не си моме покрај мене ти, усни да ти љубам, усни медени, усни да ти љубам, усни медени. Јас ке направам сватовина оро да се наредат, македонско оро да заиграт. Денот моме да се вратам јас, твојта рака моме да ја побарам, ти да бидеш моја лична невеста, ти да бидеш моја лична невеста. Она што ќе го погледнеме како следно во оваа наша сцена е младиот Методија Столевски, кој што ни доаѓа од Струга, а со своји само 15 години настапи на годинешното издание на Гоце Фест. Методија доби награда од овој фестивал, а според разговорот ќе оцените и самите дека има бројни успеси и настапи надвор од нашата земја. Почитувани гледачи, наш денешен гостин во импродукција е доста младиот Методија Столевски, кој што имаше неодамна настап на добропознатиот
Folk Fest, Гоце Fest. Морам да кажам, да напоменам дека младиот Методија имаше свој настап со само 15 години. А денеска го имаме тука во Импродукција. Методија, добре ни дојде. Добро е најдо. Така, кажавме значи за твојот настап, прв е на еден ваков возрастен фестивал, предходно имаш настапувано на други фестивали, но затоа потоа, први да одиме со твојот настап. Значи, како го доживеа, кој е впечатокот кој што го имаш после тој настап? Чувството беше прекрасно. Прв пат настапувам на овој фестивал, добив многу голем аплауз. Така, како носи наслов песната? Песната се вика Песно наша. Аранжманот беше од Сане Петров, а текстот од Огнен Неделковски. Так. Кажавме, доби голем аплауз од публиката. Какво беше чувството да се настапува? Имаше ли трема на настапот? Немав трема. Се разбере, имав позитивна трема, која треба да се има. Ја освоив публиката, добив многу аплауз. Како да кажам, им бев најмлад фан. Така, да, токму најмлад. Ајде, предлагам сега да погледнеме песната, значи, ти ја отпеа и тука во нашето студио, па предлагам да ја видат гледачите и повторно се враќаме назад.
прекрасни рефрени испеани од младиот Методија. Методија, ајде да кажеме една твоја лична карта пред публиката, пред нашите гледачи. Имаш само 15 години, а веќе длабоко си навлезен во музичките води. Нешто повеќе за твојата лична кариера? Имам 15 години, учам музичко средно музичко училиште. Во каде? Во Струга. Така, значи ни доаѓаш од Струга? Да. Така. Имам настапено на многу детски фестивали. На многу меѓународни детски фестивали во многу држави низ Европа. Во Македонија членував во хорот Златно Славеќе. Така. Имам 3 песни во Златно Славеќе. Предпоставувам ти веќе детски песни ти се? Да. Да, тоа се значи од Златно Славеќе. Каде се надвор имаш настапувано? Предпоставувам на надпревари, може би имаш добиено и награди. Добив прва награда на фестивалот Златна пахулја во Црна Гора. Како фестивал беше тоа? Детски фестивал? Детски меѓународен фестивал. Така. Со која песна настапи таму? Со мојата прва песна за Македонија. Така. Значи, ајде Методија да ги наброиме сите твои фестивалски настапи досега. Очигледно ги има многу. Да, сум настапувал во Белград на фестивалот Радост Европе. Така. Во Бугарија на Златни јаболка, таму бидов исто прво место. Хрватска на фестивалот Деца са Рибњака, кој се продолжи истиот фестивал во Македонија. Ме повика е исто да пеам повторно. Значи бројни настапи сепак се позади тебе. Да. Да. Да напомениме и на неодамнешниот, значи Гоце Фест, дека доби награда. Каква награда? На Гоце Фест доби специјално признание од стручното жири. Така. Вистина, драга награда, предпоставувам за тебе, со оглед на тоа што беше најмлад учесник таму, на тоа фестивалско издание. Ајде да кажеме на публиката, дали Методија влечи корени музички од своето семејство или па си прв? Го имам генот од баба ми, така. А пеела порано, има снимено 12 песни на радио телевизија, така. Скопје. Значи веќе си наследил музичките води, си ги наследил од својата баба. Да. Така. Кажа, учиш средно музичко, што понатака? Значи ли тоа ќе биде и факултетското образование? Да, сакам да го продолжам музичкото образование. Така. Да продолжам да се бавам со музика и да продолжам да ја негувам народната музика. Така. Значи, Струга е богата почва со музичари, значи има доста групи кои што заедно делуваат, заедно музицираат, творат. Дали прави ли интерес, дали те знаат во Струга? Да, па прави интерес многу групи, бендови, така. Да сум нивни член. Така, но? Но... За сега стануваш вака како што си, да. Соло. Така. Дали имаш некои афинитети кон некој музички инструмент, па може би својата музичка кариера ќе ја надогради со свирење? Па свирам веќе 10 години клавир и хармоника. Така, на некој начин слични инструменти. Да. Така. Покрај народната музика, која што предпоставувам ти лежи доста добро, кој друг вид на музика ти лежи? Пеам и народно, и забавно. Ги пеам сите жанрови. Така, кој ти е музички идол? Оно што е најпопуларно кај вашата генерација, да кажам? Па, за народната музика ми е Наум Петрешки и од постарите Никола Бадев, так. Александр Сарјевски. Така. Так. Каде се гледаш кога ќе осозреш, кога ќе постанеш возрастна единка? Дали би ќе во музичките води или па може би на некое друго место? Се гледам како еден пејач, еден врвен музичар. Така. Кој што ќе ја промовира македонската песна? Да. Надалеку. Да. Така. Ајде сосема за крај, Методија, една порака до нашите гледачи. Ги поздравам сите гледачи докаде што допира сигналот. Така. На телевизија им. Така. Токму прекрасни поздрави од тука од студиото на им продукција.
Со сето тоа да бидеш забележен и од нашинците во диаспората, далечната Австралија и пошироко. Ти благодарам за твоето учество во импродукција и ти посакувам уште многу успех. Ти благодарам и вас. И за крај на оваа наша сцена, рубриката која што ја воведуваме од ова издание на наша сцена, Наш белег. Во Наш белег ќе слушнеме нешто повеќе за белегот на македонската музичка историја, односно бардот на македонската музика Јонче Христовски, неговите рефрени кои што и денес остават длабоки траги во македонската музика. Свирете ми се од срце, празник ми е на душата. Ден стажам за младоста. Јонче Христовски е легенда на македонската народна музика. Не само како пејач, туку како композитор и текстописец на многу познати македонски народни песни со специфичен стил на изведба на песните. Ги пееше со жар, со емоции, се внесуваше во нив. Беше голем боем кој остави бесмртни македонски песни и кој за целиот свој живот знаеше да вложува и дава. Јонче Христовски е роден во Битола, далечната 1931 година, а е истакнат македонски пејач, текстописец, композитор на песни во народен дух, исклучително популарен естраден уметник, кој славата на македонскиот мелос ја пренесувал низ целиот свет. Создал собствен интерпретативен стил, препознатлив и комуникативен со публиката. Најзапаметени меѓу народот ќе останат неговите сценски настапи со фрлањето на палтото на земја, бакнување на земјата и боемскиот мераклиски начин на живот, отсликан во неговите изведби на песните. Неговите песни изобилуваат со извонреден македонски народен звук и ритмика и силен македонски патриотски дух на љубов кон Македонија, но и кон животот, песната, љубовта. Ил загинам, немој да ме жалите. Не само како пејач, туку и како композитор и текстописец, беше посебен, бесмртен. Човек со посебни вредности за Македонија, Јонче Христовски создаде собствен интерпретативен стил, препознатлив и комуникативен со публиката. Се прослави со својата песна «Македонско девојче Китка Шарена» од 1964 година, чии препејани верзии се појавија на англиски, германски, дански, италијански, руски, српски, француски, јапонски, шпански и други јазици. Печатливи се неговите енергични интерпретации на «Животе мој», а и засвирете ми чалги, запеј песна Македонко и многу други во извонредно богатиот репертуар. Многумина го паметат и како еден од најактивните членови на ансамблот Танец, пејач и играорец. Најомилено оро му беше калајџиското, за ова и за многу други беше негова кореографијата. Како одговорен за народната музика во Националната телевизија Скопје, ја иницираше и ја реализира серијата «Распејани градови» од 1974, која се памети како еден од најзначајните проекти. Јонче Христовски е еден од неколкуте вистински македонски бардови на народната песна, рамо до рамо со Александр Сариевски, Никола Бадев и Кирил Манчевски. Огромна е почита од македонците по сите континенти, но и од сите кои имале можност да ја слушнат неговата песна, да ја видат неговата енергија и жар со кој ги интерпретираше македонските песни. Огромна е почита за неговото музичко дело како најсилен афирматор на македонската музичка и национална посебност и уникатност. Песните како «Македонско девојче», «Ој вардаре македонски», «Ако умрам ил загинам», «Мој роден крај» и «Ние сме деца на Македонија», препознатливи по неговата карактеристична изведба, се трајно врежани во македонскиот музички код и вечно ќе останат како вистински ремек дела испеани од еден вистински великан. Јонче во негов стил неповторлив, со посебна сценска изведба за секоја песна, клечи, удира на земјата, ја бакнува, со што на симболичен начин ја изразуваше љубовта своја и на неговиот народ за Македонија,
а на друга песна го вади палтото, го врти, го врти и го фрла во недоглед во публиката. Неговите современици се сеќаваат, Јонче грми со гласот во песната, грмеле топови, емотивен во неговите автобиографски и антологиски песни «Живот е мој, свири ми гитаро», «Лиричар, боем». Сите епитети ги заслужуваше на неповторлив, уникатен во стилот на пењето, играњето и шармирањето. Токму затоа, машката ракометна репрезентација на Македонија за своја химна ја прогласи песната «Едно име имаме» на Јонче Христовски. Женската ракометна репрезентација на Македонија за своја химна ја прогласи песната «Македонско девојче» на Јонче Христовски. Фудбалскиот клуб «Вардар» за своја химна ја има песната «Ој Вардар е македонски» на Јонче Христовски. Секоја песна на Јонче е македонска химна која ги разгалува срцата на македонците, им ги отвора устите да ги запеат без разлика каде се наоѓаат на земјината топка, на слави, свадби, веселби, седенки. Јонче Христовски за големиот придонес во музиката, добитник е на голем број награди, одликувања и признанија. Целиот свој живот го посвети на создавање и исполнување на македонската песна која допира до секој од нас. Неговите рефрени се безвременски и остануваат најпеени, дел од секојдневието, дел од веселбите. Полни со патриотски дух, борбеност, живост, песни кои говорат за македонското битие. Започнувајќи со песна од својата најрана возраст, неговиот живот е цел живот песна, 45 години посветени на песна. Почина во Скопје во 2000-та година. И ние сме деца на Македонија, е нешто посебно, песна која само тој може да изведе со тој жар и душа. Ансамблот за народни песни и игри посветен овој македонски пеец Јонче Христовски во Скопје е формиран со цел да го изучува, негува и презентира македонскиот фолклор и обичаи изразени низ народни игри, песни и носи кои го подразуваат историското минато и богатото културно наследство на македонскиот народ. Овој ансамбл во моментов број околу 120 членови, поделени во повеќе групи, а исто така во ансамблот функционира детски оркестар. На програмата на ансамблот има оставено повеќе кореографии и постановки од најразлични региони на Македонија. Пред 30-тина години, нашите иселеници во Германија му се обратија со писмо и молба до Јонче Христовски да им дозволи да формираат културно-уметничко друштво кое ќе го носи неговото име. Јонче со задоволство ја прифати молбата и на озваничувањето на друштвото лично присуствуваше. И не само тогаш, Јонче постојано беше нивни гостин и многу им помагаше во создавањето на програмата. Ова друштво посебно ја негува песната што ја создаде неуморниот и најзабележителниот македонски кантавтор на новосоздадена македонска народна песна. Мој роден крај, крајска градина. Свадбите остануваат една енклава во која автохтоната музичка култура се спротиставува на акултурацијските процеси што ја следат глобализираната масовна култура на 21. век. Современата македонска народна песна од Јонче Христовски, која почна да ја создава од 60-тите години на минатиот век, па се до неговата смрт е прифатена од народот и масовно се изведува на свадбите и се прелева во македонската традиција и македонскиот фолклор. Тука мораме да споменеме и песната како македонско девојче од Јонче Христовски, која исто така е толку значена за зачувување на македонската традиција, како и песни создадени пред 50 или повеќе години, кои имале свој автор кој ги напишал, но биле толку пати препејувани, што авторот се изгубил со текот на времето. Онаа, постарата народна музика и оваа од поново време, подеднакво се изведуваат, било да се работи за одење по невеста или пак во општата веселба. Јонче Христовски поради песната «Едно име имаме», а и поради «Ој Вардаре Македонски» од извора Дурдо Солуна, беше прогласен за непожелна личност од Грција и влезот во Грција му беше забранет. Мирно живееше, беше и горд тоа што му се случило и живееше како вистински македонец. Во песните на Јонче Христовски имаше и шегобини, таква е «Модерна си имам жена», хумористична песна во која се пее «Модерна си имам жена, пријатели мои».
ако ја чувствуваме убавината на зборовите и да се понесеме со чувствата низ музиката како водата што ја пиеме, е од извори кои не прашуваат чија уста е жедна, жедта по песна ќе ја угасните со песна од драгиот Јонче Христовски и свирете ми чалги. Песна вселенска која пее за жал по младоста. Јонче Христовски беше женет и татко на две керки. Неговата сопруга трагично го загубила животот во катастрофалниот скопски земјотрес 1963 година и токму на неа и за љубовта кон неа, Јонче Христовски ја посветил и напишал една од своите најпознати песни «Животе мој». Во 2002 година во Скопје е основан ансамбал за народни песни и игри кој го носи името, а Македонското културно-уметничко друштво со неговото име постои и во Германија. Сега спитам осамен, нема песна од срце, чувам тајни спомени на далечни времена. Животе мој, животе ти, зашто не мене запусти? Успеавме да го задржиме вашето внимание до самиот крај на оваа наша сцена. Повторна средба ви закажуваме за точно 7 дена на оваа фреквенција. Благодарност до бутиците ми Сара од Струга кои што се погрижија за мојот денешен изглед. Благодарност и до вас за вниманието со кое што не следевте. Довидување!